Пожар во поранешните простории на некогашно житовитола. Во дворот на комбинатот изгореа документи. Првина помош вработените. Од земјотресот пропратни пожари се случија и во високите катови. Противпожарната единица експресно пристигна и пристапи кон локализирање на пожарот. Едно лице е заглавено на катот. Сигурносните скали се во пожар. Кон помош пристапија од единицата за планински интервенции. Успешно спасен вработениот. Вака денеска изгледаше реализацијата на дводневната здружена обука за справување при елементарни непогоди за вработените во ЗК Пелагонија, кои денеска на дело преку симулација го покажаа она што го научија. Секоја обука триумфира со одредена способност на учесниците и тоа наоѓа и практична примена. Вака навидум на прв поглед се чувствува дека тоа е едноставно, меѓутоа треба да имаме во вид дека многу луѓе не знаат да употребат противпожарен апарат. Од тука да поштиме потоа не сите посложени процедури. Градоначалникот истакна дека општината има план и програма посветен на заштитата и спасувањето, нешто што навидум изгледа како губење време, но е од корист во денешното живеење, додаде Талески. Мислам од мај месец ќе гледам јас таа програма да ја прошириме. Ни сите наши организации, во градинките, во училиштата, јавните комунални предпријатија, општината се разбира и секаде каде што имаме влијание, затоа што никој нема зијан, доколку барем 10% од вработените, ова го знаат и ќе бидат обучени за секаков вид на справување од било каква опасност. Некои работи не може да се предвидат. Најважно е за текнатите трезвено без паника да знаат како по приоритет да реагираат. ЗК Пелагонија, како комбинат кој работи на општина Битола, со одлука на влада, односно уредба е прогласен како комбинат од посебен општествен интерес, која последна одлука беше на 11.1.2015 година. Со оглед на тоа, комбинатот е должен и обврска има да се обучува и да се подготвува за одговор на било какви кризи, било од воени ризици, било и од невоени ризици, како во овој момент беше пожар. Дирекцијата за заштита и спасување, противпожарната единица од Битола, Црвениот крст, единицата за интервенции на планински терен и центарот за управување со кризи денеска здружено ја изведоа симулацијата со што обучија луѓе кои не се професионалци во оваа област, но се први при справување додека пристигнат службите.